Да, во текот на 2019 година, месец февруари, имаме одржано основачко собрание на нашата политичка партија, која што во текот на одржувањето на претседателските избори доби регистарско решение и како тогаш, па и сега на предвремените парламентарни избори дадовме поддршка на социјалдемократските политики. Инаку да, имајќи го предвид дека сме млада политичка партија, ние сме задоволни од излезеноста на ромскиот електорат, кој што и текако даде голем допринос во формирањето на владеачкото мнозинство. Но, за жал, и по три месеца од формирањето на владата, ние како партија сѐ уште не сме дел од владата, односно сѐ уште не нема вклопено во ударните ешалони на самата влада, од каде би биле во можност да креираме јавни политики за ромите и оттука сега во било каква позиција и да се најде нашата политичка партија, односно во било кое место од владата, не би биле објективно во можност за да испорачаме резултати, односно да ги испорачаме барањата кои што ги ветивме на нашите гласачи и на целокупниот ромски електорат, од проста причина што сѐ уште немаме извршен орган кој што ќе биде како алатка за испорачување на овие резултати. Од суштинско значење е постоење на еден извршен орган во смисла на тоа да владата преземе мерки и активности како што има ветено, да се формира едно тело преку кое што ќе се креираат јавните политики за Роми и во исто време истите ќе бидат имплементирани. Во таа смисла, за да не биде желбата на Република Северна Македонија само декларативна по однос на подобрувањето на квалитетот на живеење на сите граѓани, вклучително тука и на ромската заедница, а истовремено да не биде исто така таква желбата и за аспирациите кон евроатлантските интеграции, односно процеси, истата мора да развие таква форма на извршен модел, задолжен за имплементација на и спроведување на иницијативи кои ќе се однесуваат за развивање на едно општество во кое сите граѓани ќе бидат третирани еднакво, ќе бидат сите вклучени во системот, односно треба да биде општество кое што не сегрегира, туку општество кое што вклучува. Значи тоа во исто време значи дека не треба да бидеме исклучени, туку вклучени во општествените текови. За сега таквиот модел сѐ уште не е формиран, истиот е во најава и оттука не можеме да зборуваме дека сме еднакво третирани или интегрирани.